Срамна и недостојна, вака Социјалистичката партија на Македонија ја оценува одлуката на Специјалното јавно обвинителство за повлекување од случајот Пуч. Во партијата сметаат дека на овој начин се спречува правната разрешница за наметнатата криза што произлезе од незаконското прислушување на граѓаните. Специјалното јавно обвинителство е должно и законски обврзано пред македонската јавност да ја образложи својата политички мотивирана одлука за повлекување од случајот Пуч. Со одлуката за повлекување од предметот Пуч, за кој по секоја цена настојуваше да го води, Специјалното јавно обвинителство повеќе нема легитимитет, доколку воопшто и го имало, на орган кој треба да го расчисти скандалот со незаконското прислушкување, и тоа е целосно во спротивност со основната причина поради која е формирано. Од Социјалистичката партија на Македонија додаваат дека одлуката на СЈО е понижување за целиот правен систем во државата. Со ова, Специјалното јавно обвинителство се става над законот и директно ослободува обвинети, сметаат во СПМ. Социјалистичката партија на Македонија напоменува дека на овој начин уште еднаш Специјалното јавно обвинителство го потврди очигледниот факт дека претставува обична партиска експозитура на Социјалдемократскиот сојуз, отворено застанува и дрско ги штити криминалните активности на опозицијата и нејзините челници. На одлуката за повлекување на предметот Пуч од Специјалното јавно обвинителство реагираше и Партијата на Обединети Демократи на Македонија. Од ПОДЕМ велат дека наместо да го расчисти скандалот со незаконското прислушување, СЈО се става во одбрана на обвинетите. Ова е преседан во правосудната пракса. Обвинител да бара ослободување во случај кога постојат непобитни докази кои јавноста имаше можност да ги види. СЈО и Катица Јанева срамно го отфрли и видеоматеријалот кој што беше обезбеден со налог од судот, и Скајп комуникацијата во која се споменува чадор и украинско сценарио како доказ и на крајот самото признание на еден од обвинетите, Звонко Костовски. СПМ и ПОДЕМ сметаат дека Специјалното јавно обвинителство повеќе нема легитимитет за понатамошна работа. Двете партии бараат и одговорност за неразумно донесената одлука на СЈО.